на југот на, на Охридско езеро, еве ги овде халкидики. Уште во 60-тите години пороите кај Смилковци се регулирани со прегради, го собираат наносот, ја намалуваат брзината на водата, но тогаш местото не било населено и водата се разлевала по полето, рече професорот Иван Блинков од Шумарскиот факултет во дебатниот магазин Клик Плюс. Дополнителен проблем се и каналите под обиколницата, кои не можеа да ја соберат целата количина на вода, вели Блинков. Уверен е дека проблемот со поплавите го направиле реките Герен од Рашта кај Смилковци, кој удира во Сингелик, Црешевска река и Виничка река. Гледајќи и пропустите на обиколницата, тоа се оние места кај што водата треба да помине, според мене тука има направена грешка, затоа што тие пропусти не може да примат повеќе од една третина од таа вода што дошла. Ако доследно се почитуваат прописите за асеизмичко градење, луѓето при земјотреси ќе бидат заштитени, а штетите ќе бидат само материјални, вели професорката Драгана Черник од Сеизмолошката обсерваторија. Во 1963 година почнаа да се применуваат прописите за асеизмичко градење, кои што велат дека градбите направени според тие прописи, во случај да има таков земјотрес како што беше Скопскиот земјотрес, ќе биде заштитен човечкиот фактор. Соговорниците се согласија дека ако граѓаните и институциите ги почитуваат законите и прописите за градење, штетите ќе бидат мали.